Гостиварската гимназија изминативе две недели организираше спортски натпревари во мал фудбал во кои учествуваа 280 ученици од различни генерации, распределени во 28 екипи со мултиетнички состав. Целта на ова спортско натпреварување е младите да се поттикнат и насочат кон повеќе спортски активности, но и да се испрати порака за соживот. Се одржува, значи, турнеот Гимназија 2017. Ние на почетокот на турнирот имавме 28 екипи, од кои денеска се одигра полуфинале и финале. Од тие, мислам, од тие екипи што беа 28 се елиминирани, стигнавме до полуфинале и финале, но денеска се игра за трето, второ и прво место се знае дека е финале. Во финале се стигнати трето, 10 Спорт и четврто, 13 од гимназијава. Значи, ние као актив на спорт и спортски активности, во склоп на ова организиравме, значи, за младите да се дружат, да спортуваат во нашето училиште и во ниво на општината Гостивар. По завршувањето на турнирот, најдобрите пет екипи добија пехари, а сите 280 учесници благодарници за нивното учество во овие спортски активности.